Па, токму желбата да се охрабрат граѓаните, да се мотивираат, да јавно да проговорат за проблемите со кои што се соочуваат, да прозборат за своето лично искуство, негативно искуство, беше главната причина што се случи во овој проект. Инаку, освен тоа, она што еден професионален новинар може да го испровоцира да работи на оваа тема, е токму состојбата во новинарството, која што не само според моето мислење, току никогаш не била на пониски гранки, паднато на пониски гранки. Слободата на медиумите е еден од проблемите кои што за кои државата зборува гласно наназад 20 кусур години, меѓутоа никако не покажува желба тој проблем да се реши, значи да се реши статусот на професионалните новинари, односно статусот на проблемот со независното новинарство. Инаку темата за која што пишував е на индиректен начин, значи повторно поврзана со власта и новинарите. Малку испадна на така да кажам среќна тема во смисла што јас лично не очекував дека еден професионален новинар, уредник на приватен медиум, може да биде вклучен на овој начин во редувањето на општинската веб страна. Меѓутоа, тоа е само уште еден доказ дека ние и покрај нашите истражувања се уште немаме вистинска представа што се случува, не можеме да ја доловиме вистинската спрега помеѓу власта и новинарството, и независното новинарство, кога што можеме да зборуваме за независно новинарство. Па, тоа е одлична шанса, како што кажав на почетокот, значи граѓаните самите да се вклучат и директно да зборуваат за своите проблеми. Инаку, состојбата во новинарството на еден начин ги оневозможува граѓаните и самите новинари да зборуваат за сите оние теми со кои што се сочуваме, значи за проблемите во државата. Недостигот на медиумите, контролата на медиумите од власта, од владините институции. Токму овој проект е најдобра шанса за тоа, бидејќи не мора да бидат граѓаните доедуцирани, професионално доедуцирани како професионални новинари, меѓутоа се тоа што ним им се случува, она што го живеат, можат преку една обична фотографија направена со мобилниот телефон или преку еден обичен видеозапис или со неколку реченици да кажат тоа што ги мачи, да кажат тоа, бидејќи она што не можат да кажат на медиуми. Објективно кажано, тие им се еден од проблемите што граѓаните се плашат да зборуваат за своите проблеми, а вториот проблем е што тоа што и тие што ќе се охрабрат немаат каде да зборуваат за тоа. И затоа апсолутно јас го поддржувам овој проект и мислам дека одлична шанса за граѓаните отворено да зборнат за состојбите во државата, состојбите со проблемите со кои што се соочуваат.